E că chidem în Europa, te n-ai demo, rabotu! Dapoi, dapoi! E posta, că te n-ai demo, rabotu, te specialim o nouă pare! Hei! Pare! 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 E, e posta, să stie pare, ima la si cupima, ve! Sve! Ne-ai tia! E, i să stie pare, ima la si cupimo o cuțu! I mixer? I microval. Sucovic. Dani. Ki si cupimo, e, ko? Bre! Au! Ko? Tico! Bilo! Jako! Ne, ne! Brum, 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 brum! Cât că se vrati mu cu mamă, băi. Glavne față. Vrei! Ai! Ia-i ti! Ia-i ti! Ia-i ti! Ia, Boșco! Bos! Aaaa! Ti! Lenca manechenca! I poste, mi idemo kuda tvoj tatka traje. I idemo ja kada traje. O, kako si što si dobar, si trane, nisi dobar, konstantno je dobar. Tako je? Priti sa, i uvijekam, nisi dobar. Otro! Kešaricu. A, kešaricu? Ovo je kešaricu. I ona se ovako gsne zna kada. E, i... Плати билети за прва класа. А и како што можам да видам, прва класа е откупена само од господа. Да, секако. Елитата на Македонија, поготово оние двајца на Кумарово. Да ти кажам право, за момент помисли дека цура ќе ни умреше. А бре, ќе ни умреше при полетување. Ме вознемири. На вистина, многу. Остави ги луѓе. И тие си исти како нас. Ше? Да работа. Не, никако. Не сте како нас. Како прво, ние, јас и ти, имаме најдено работа. Како второ, имаме стан. И знаеш што? Како трето, и што е најважно од се, ние бе не сме маж и жена, исто како да сме. И замисли, да ни се падне некое одвратно семејство.
Да чуваме невоспитани деца. И ја тргнав во твој памет. И ако не ја тиресме секако абсолвенти, кажи ми, кога друг пат ќе ни се пружи шанса, бе миле? Па добро се. Прво ќе чуваме невоспитани деца. Ва-ва-ва. Ама потоа, е па добро, де, потоа ќе бараме друга работа. Па фала Богу, способни сме. Замисли, Ана, не сместува и не вела. А сега дојдете да ги запознаете нашите сонца. Ни одиме и гледаме 4-5 прекрасни сонца. Мали мили на Батомиле. Одиш ти и се е воре. Одам и аз. И тие веднаш во хор почуваат да плачат. Да плачат, а? Да плачат. Е, зашто да плачат, бе, Миле? Ај, се ти на мене, кажи ми, во кој филм ти имаш става? Ај, те молам, кажи. Па си сплаши од моја бушава коса, бе, Ана. Ете затоа. И се разбери уште веднаш кога добиеме првата клоца. Мислам јас, де? Ти, де, ти. Тебе, малце да те прашам, че. Овие кумановци, бе, овие бајца. Да не ти го поматиме тоа умот, малце, а? Малце. Нема да се плашат, слушај ми го збор. Види се, значи, европските деца, уште од најмали нозе, мали, беби. Се учат на чудни рапи, беби не да беби. И на чудни бушави африкански коси, како оваа грмушкава твојава. Нема да се плашат, слушај ми дека нема. Ми веруваш? А? Веруваш. О, дојди. Гледај долу. Не бе, таму, долу. Ја гледаш онаја? Ја гледам. Е, плавушата. Да. Е, она. Е, шота. Е, па онаја бе, која пред да полетаме, она, со питонот. Е, шо гледа, то греш. А бе, главна цверка, е, гледам, не ја здолем на ниво втора клас. Е, па да ти кажам искрено, Миле, и мене не би ми било здолемно во друштвата на оние двајца на згодни не. И да ти кажам, па, е добри батки избрала, не е она како мене. Добре, сега ти те вреѓа. Те вреѓа, е добро. Бата ми тоа. И сега, знаеш шо? Знаеш шо прави таа сега? Сега им држи часови по бонтон. Или пак може би сиротата им раскажува како ја опа, измаршира наша вакомоција. Ма нека им држи што сака. Јас и онака имам свој проблем. Добро бе, Митјо, пак ли почнеме, немој више, престани, е, не ме збираш. Ајде, дека ме, Но дамата да комонија влезе внатре. Сигурно не може да издржи. Зор, пријател. Господине Петровски, единствена работа која не може да издржи човековото тело е физиолошка да потреба. Ние македонците сме многу издржлив народ, ама ако прашање тоалетот, не има издржливост. На дамата сакав да ви предложам само да не се облачи во кепушни вода. Стравот е последица на нашата психа, господине. Ма каква психа, бе, пријателе? Влегов внатре и на брзина испразни физиолошка течност, бидејќи првата помисла во тој мал тесен простор ми беше што ако има турбуленција? Или ако не дай Боже, авионот почне да паѓа? Пушти вода, но вода немаше. Повторно стиснав, ништо. Се свртав на брзина, ги измијам рацете и одеднаш БУ! И јас се преплашив до смрт. Си реков, пусти Стојане, заврши твојата европска бизнес кариера. Го нападна авионот. Не се молам, господине. Вие не знаевте за звукот кој е последица од вакуумот на лекцијата? Не, искрено, јас не знаев. Јас прв пат се го запомнам. Мислам, не, оти не сум сакал, не сум имал потреба. Од Италија секогаш доаѓаме со кола, но овој пат кола ти ми оставивме нини роднини, па си купивме карта за прва класа. Много интересно. Вие живеете негде да бегаме? Не, јас сум авантурист, патник. Патувам по светот. Патувањето е мојата професија. Тоа значи дека вашата средна туристичка дестинација е Европа? Не, ме патувам работно. Работно? Да, работно.
Што ги работите? Па, некоја туристичка работа. Лов на змии, гуш.